Play in. А во продолжение ќе ви представам и неколку златни правила како да се дружите со битолчани. Play in. Правило број 1 доколку сакаш да се дружиш со битолчани е да си од градска крв и градска фаца, или попросто кажано да не си црвен на образите. Е тоа значи дека си од сој градска, елегантно дотеран и испеглан, без бела чорапа крената до колено. Битолчани најповеќе можат да чак тисат дете од страна и тоа по неговиот говор, однесување и слично. Неќат фалбаджи и лажговци. Само најдобрите од страна стројни, испраени и горди деца можат да бидат прифатени како што треба. За другите можно и клоца да се добие. Ризикот е голем. Да знаете, битолчани денот го започнуваат со чорба. Другите, што не му се дават многу пари, ке сркнат супичка леводесно. Обавезно и понекоја жолта со чорбата од савајле. Непочитувањето на битолските традиции представува непријателство, така да и немате некој голем избор. Кафето е следно, едно па уште едно, на различна локација со различен поглед на широк сокак. Улицата биди виден, каде секој се гледа со сите што ги сака. Движењето по него е елегантно со полни гради, воздух и повлечен стомак, зошто се се снима. Полека галантно како поем кој чекори, а не само да се потрча како петел за чорба што го бркат. Еден ти вика: "Здраво, шо има?", а ти му враќаш: "Арен?", и се разминувате двајцата без одговор. Девојките во битола се посебна приказна. Нив можете само да ги гледате и доживате во нивната убавина. Една по една ќе поминуваат покрај вас, а вие ќе се чудите дали сте на некоја модна писта или ревија. Најубавите се веќе зафатени за некој битолски фудбалер, ракометар или кошаркар. Гибање нема и е строго забрането, а љубов голема е можна само доколку се натурализирате за стално како битолченец. За странство можете само нешто од постарите да ќарите. Тие цела година се чуваат и само на лето излегват по ноќните клубови странци кај шо одат. Битолченец тешко женска или другарка на друг да мести, си ги чува сите за себе, што е многу битно за обстојување на својот градски сој. Ручекот е обавезен, некаде горе на чист воздух, планина во тамошните убави меани и кафеани, подкрепен со вино или пиво, пошто иди дремка со која се полнат батериите за вечерното излегување, некаде на жива музика или локалните кафичи или ноќни клубови. И да знаете, секогаш битолчани се дружат само со испеглани, дотерани, избричани или уредени деца, парфимирани со бели кошули. Традиција голема и далечна од пред повеќе од 100 години. Кога нагости битолченец ке те покани и креветот ке ти го отстапи ако треба, а тој на земја ке спие. А лиштата ке ти ги испери, гладен нема шанса да те остави. Дури и со гушкање ке те испрати, ако немаш пари и карта ке ти купи. Единствено е тоа што мораш да го почитуваш него и неговата фамилија, да се восхитуваш на неговиот град Битола и битолските девојки, и ке немаш гајле за да се дружи со битолчани. PS, само битолченец нема шанси со наочари за сонце навечер да сретните. Битолченец досега од Битола нема за стално избегано, само пари прај странство и пак се враќа. Минимум 3 и повеќе генерации од фамилијата од Битола треба да ти бидат за оригинал градски битолченец да си. Play in.